секаде каде што граѓаните несовесно, значи ги создаваат тие диви депонии, а не се фатине на лице место сторителите, во соработка со јавното комунално предпријатие и Сршти, значи ги пробаме да ги отстраниме и истите да бидат исчистени. Исто така упатуваме апел до граѓаните, значи да не стварат диви депонии, да не го фрлаат отпадот на места каде што не е предвидено, односно на самите улици и на тротоарите и во некои долови и ридови, значи треба да знаат дека отпадот треба да се фрла во контенерите и во кантите и во другите специјални садови за отпад. Доколку бидат фатени на лице место, значи следува казна по законот за јавна чистота.